Не треба да се занимари покачувањето на цената на лебот, сугерираат познавачите на проблематиката. Граѓаните најмногу пари трошат за храна и леп, па така ова покачување од 20% сепак ќе биде удар за најсиромашните. Во Република Македонија, 4-членено семејство троши од прилика 32, односно 37% за храна, на тоа ако додадете дека троши, не знам, околу 4,5% за пијалоци, 7-8% за облека, околу 12-13% за домување, електрика, односно за одржување на домовите, може да видите дека 2/3 во едно 4-членено семејство просечно македонско му опаѓаат само за основните, за задоволување на најосновните потреби. Многу малку останува за култура, за здравство, за рекреација, за хотели, за ресторани и така натаму, односно за она што го покачува вистински повисокиот стандард како што е во по-развиените земји. Така да самото зголемување на лебот ќе има некој импакт претено оние по-сиромашни слоеви, односно ќе влијае на нивната основна потрошувачка кошница. Иако ова мало поскапување ќе биде удар за животниот стандард, сепак Триеновски смирува. Поскапата цена на лебот нема да значи и поскапи цени на останатите прехранбени продукти. Храната до сега немавме некое прилично големо зголемување, затоа што и на глобално ниво цените беа прилично стабилни. Така да сега ова е едно зголемување на цените кои сепак има некое влијание, ќе се одрази, меѓутоа мислам дека со тек на времето на среден рок неговото влијание полека ќе послабува, односно нема да има премногу силен импакт за да повлече некоја инфлаторна спирала, имајќи предвид дека нема некои други услови, фактори и така натаму кои би предизвикуваат дополнителни инфлаторни притисоци во нашата економија. Лебот поскапува за 2 до 3 денари. Мелничарите тоа го правдаат со зголемувањето на цените на брашното и пченицата, кои се основните суровини за производство во оваа индустрија.